Да, еве ги најдобрите совети. Започнуваме во овој момент заедно со мојата драга гостинка, со која одамна не сум се видела и затоа ми е многу драго што ќе имаме можност денес да позборуваме и да ве советуваме што би требало да направите од овој момент па натаму за да си го зачувате вашето здравје. Добар ден за доктор Слагена Велков, добре ни дојдовте. Добар ден, добро ви најдов. Драго ми е што сте денеска тука со нас, затоа што ќе зборуваме за една многу убава тема, затоа што и постите се веќе во тек, организмот треба да ни биде привикнат на некои нови нели работи кои што ги практикуваме во тој период, зборувам за тие што постат, и како се тоа полесно да го пребродиме. Да, слушам, за постот многу малце се зборува, многу малце се зборува и во медии, а и малце се зборува во кругови во кои зборуваме нели за сирова храна и така. Меѓутоа, пост не е само важна работа за душата, значи за да се исчистиме од страстите и така натаму, постот е многу добра работа и за здравјето на нашето тело. И сега за денеска пронајдов неколку информации за клиники во светот кои лекуваат официјално со постна вода. Таков принцип има. Таков принцип. И прва клиника на која најдов е клиника Горјачинск во Сибир, во Русија, каде веќе 30 години лекуваат со ова метода. Значи, постои посебен дел во болницата, во клиниката, каде што луѓето пијат вода 2 до 3 недели под надзор на лекар. Значи, секојдневно се вршат анализи, се проверува крвен притисок и крвната слика и така натаму. И многу важно да се каже дека тоа лекување е платено, односно потпаѓа под осигурување, социјално осигурување. Так. Значи, не е нешто приватно, туку тоа е државна клиника и што им држава следува. Плаќа. Така, да. Так. Сега, значи, во зависност од болеста, колку е тешка болеста, толку и се ставаат пациентите на постна вода. Значи, може да биде 2 до 3 недели, обично една недела е малце, за да се почувствуваат сериозни резултати, значи, за да се излекуваме. Меѓутоа, за една недела организмот може да се прочисти доста. Да. И сега, во клиниката, освен постна вода, пациентите се подвргнуваат и на клистирања, на масажи, на сауни. Значи, сите тие се методи на прочистување. Целосно чистење, внатрешно, надворешно, така. И многу важно движење. Значи, секојдневно 2 часа пациентите мора да се движат, значи, и малце да се испотат и така натаму, за да лимфата процеркулира, затоа што ние доколку лимфата не се движи, телото не може да се исчисти. Исто така, друга клиника, Коржаков, клиника во Москва, е позната по доктор Јурий Николаев. Доктор Јурий Николаев лекува тешки ментални заболувања со постна вода. Значи, тешки, и он опишува во своите книги, во своите интервјуа, опишува како тешки облици на депресија веќе после 5 дена пациентите почнуваат да реагираат. И би ја спомнала најстара клиника во светот, која исто така лекува со постна вода, а тоа е клиника Шарите. Тоа е универзитетска клиника, најголема во Европа, каде доктор Бухингер, кој сам се излекувал од тешки болести, ги лекувал и ден денеска, значи веќе околку 75 години, во таа клиника постои еден кат кој каде пациентите се лекуваат исклучиво по ова метода, и исто тоа е покриено со социјално осигурување. Така. Да. Не треба, значи, луѓето да се плашат и да стравуваат дека доколку постат и она последна недела со постна вода, дека всушност не е толку страшно и дека не може да се загрози нивното здраве, но сепак треба да се има некаква лекарска контрола, како што тоа се прави тука. Гледайте, значи, пост не значи дека ние сега треба да јадеме обланди постни, не знам, колачи постни, не знам... Се што е постно, нели, да, но пак во изобилство да биде.
Обично тие посни, што ги нарекуваме посни работи, што се попродавнички, тоа се продукти кои се полни со токсини. Значи, пост значи што помалце храна да јадеме. Така, значи, на таков начин да се така, почисти. Така, затоа што ние, ако не јадеме, например, некои животински продукти, али затоа јадеме некои токсични индустријски продукти, може и уште полошо да стане. Значи, и сега, како, јас истражував исто како свети, светители постале, така, во историја, нели, пред 500-600 години и така натаму, и најдов дека всушност Великденски пост се постел со малце леб сушен на сонце, кој се нарекува исто и еврејски леб, и малце урми и водичка. Има луѓе кои постат 40, имаме светители кои постале 40 дена исклучиво на вода. Па имаме овој тримери тие три дена што се постат и без вода и без храна. Значи, идејата е и тело и душа да се прочистат. Ние, ако јадеме само друга врста на храна која е уште потоксична, ништо не сме направиле. И затоа е убаво да, еве, ова последна недела, да бидеме на прав пост, а тоа е значи стварно да го прочистиме нашето тело. Доколку не можеме на вода, значи здрав човек може, јас сум била по 5-6 дена само на вода. Меѓутоа, за постари и поболни луѓе, добро е да бидат под надзор на својот лекар. Обично во клиники, обично пациентите вториот, третиот ден, лекарите ги исклучуваат нивните терапии во зависност за што се работи. Меѓутоа, висок крвен притисок, холестерол, диабетес, тоа се лесни заболувања кои се лекуваат многу едноставно и после 2-3 недели постна вода, они не постојат. Сега, исто прашање е како со гладта. Значи, луѓето се гладни. Да. Гладта, кога е во прашање постна вода, постои до третиот ден. Третиот ден се губи и луѓето стануваат. Исто третиот ден е и некако кулминација на детоксикација. Так. Значи, постојат, зошто луѓето не се одушевени со овој пост? Затоа што доколку имаме токсини во нашето тело, а голем број на луѓето имаме, ги има, тогаш тело почнува да се детоксицира. Значи, ги исфрлува токсини од, не знам, зглобови, под лабоки ткива, излегуваат во крвта, крвта циркулира, каде што циркулира се јавуваат болки. Значи се јавува и главоболка, и болки во зглобови, и потрење, и така натаму. Значи тоа е криза на постот каде што, која поминува за 24 до 36 часа, и понатака, како се помалце токсини имаме, се подобро и подобро и повеќе се чувствуваме и повеќе сила имаме. И сега, ние не мораме да бидеме само на постна вода, тоа е идеално да кажеме, за да тело потполно се исчисти. Може да се биде и на постна сокови, блендирани напитоци, значи што се има дома. Доколку не можеме ни тоа, значи со сокови и со блендирани напитоци, можеме само со сирова храна. Тоа е исто така прекрасен пост кој за една недела може да не трансформира. Да, тоа е тоа што всушност и го најавивме дека за само една недела ќе се обидеме да им ги смениме навиките на луѓето доколку сакаат, доколку сакаат да си го подобрат целокупното здравје. Па вака, значи, пред да се тргне со пост, да кажеме, на сирова храна на една недела, може да се сликаме, така? Пред и потоа. Пред и потоа. Споредно. Да. Значи да се сликаме, да измериме притисок, холестерол, може крвна слика да се направи, чисто да се види какви се подобрувања ќе се случат. Меѓутоа, сликата многу ќе каже. Значи, недела дена на сирова храна, а што подразбира тоа сирова храна? Значи, тоа не значи дека ние треба да гладуваме и да јадеме доручек, ручек вечера. Значи, кога зборуваме за сирова храна, тука немаме такви ограничувања. Да, значи, јадеме кога сме гладни. Може човек у почеток да биде и почесто гладен. Да. Значи, јадеме најдобро на сабајле овошје. Така. Мада може, значи, некој што има покачен шекер, он може помалце овошје, повеќе зеленчук.
Znači, na sabajle ovošje može blendirane neki napitoci, со банана, не знам што имаме сезонско сега. Еве си имаме ние тука во студиото. Да. Јаболко, портокал, лимон, исто така. Да. Да, лимон кога постиме интересен напиток е лимон, ѓумбир и нешто за може ако некој сака да го заслади, може така. Со некој засладувач природен, не шеќер секако. Ни дава сила ѓумбирот ние како да кажам, не сме гладни толку. Ја намалува гладта, не заситува некако, дюмбирот, така? Да, лимонот не освежува, витаминот С, антиоксиданс и така натаму. И малце нешто сладко за да не ни паѓа шекер доколку имаме некои физички напори и така натаму. Так. Дали може да вклучиме гледач да не ни се налута, да. Нас некако ни тргна разговорот, но сигурна сум дека и нашите гледачи имаат прашања до вас или пак може би сакаат нешто да кажат кога станува збор за се тоа што тука го имаме на масата, но и за постот. Добар ден. Добар ден. Повелете, господја, ве слушаме. Вака, околу денешнава гостинка имам читано многу контраверзи. Па би сакала да ми се представи со цело име, презиме и титула, која што многу ја оспоруваат, а многу ја фалат. Така да, ако може да го чујам незиното цело име и презиме и образование, пошто доктор може само на доктор. Мене може со доктор да ми се обратите, пошто имам диплома. И би сакала, ако може, делот за гледањето во сонце, бидејќи со еден пријател сме во постојани дилеми, сега сме на кафе, така да ќе видиме кој ќе победи во нашиот... Добро ви благодариме за јавувањето. Да, јас мислев дека ова ќе биде прашање поврзано со денешната тема. Може да се нема проблем доколку сакате. Иако јас ве представив, но и ти уште еднаш да нашата гледач. Да, па овој секој кој што сака може на мојот профил, на Facebook профил во белешките постојат мои дипломи, значи диплома на медицинскиот факултет во Скопје каде што сум дипломирала. Може да ја погледнете. Моето име, кој што ме представија, е доктор Слазјана Велков. Така. Сум работела во Обединетите нации, сум работела во Србија на ургентно одделение во Врање. Значи, секој може тамо да провери. И сум работела како лекар и менеджер за развој на медицината во Кувајт. Мислам дека имам, да, ово е доволно. Да. Во четири земји имам... диплома ми е призната и така. Так. А што се однесува до друг дел околу гледањето во сонцето, бидејќи на крајот на емисијата ќе има ваш телефонски број? Ако а што беше прашањето за гледање во сонцето? Било спорно околу гледањето во сонцето, господјата што се јави со нејзиниот пријател, дали е добро или неверојатно, така е разбрав. Да, гледате, значи ние порано сме живееле во природа, така. Значи луѓето излегувале надвор кога сонцето изгрева, се враќале кога сонцето заоѓа. Не носеле наочари за сонце. Не живееле по мрачни куќи, по мрачни згради. Денеска е сосема спротивно. Значи, ние сме од сабајле до вечер затворени по мрачни згради, работиме и кога сме дома, исто сме затворени. Да. Исто така носиме на очела за сонце и не дозволуваме светлина да влезе во нашите очи, што е, значи, постои жлезда, постојат хипофиза, епифиза, се жлези кои се наоѓаат позади нашите очи. Значи, и се поврзани со очниот нерв. Значи, и се активираат, например, епифиза и хипофиза се активираат помоќу светлина. Така. Така да тоа е многу важно, екстремно важно. Може човек да не гледа воопшто во сонце, меѓутоа он мора да овозможи очите да дојдат во контакт со светлина. Да, така. Да. Е сега луѓето кои не можат тоа да овозможат, тие не знам си двојат 15 минути дневно на заоѓање на сонце, како што гледале, не знам, и во Арабија имате бедуини гледаат, ние на море одиме, гледаме во зајде сонце. Да, тој не е умилен дел од денот. Да, тоа е нешто што е природно. Така. Да. Така, добре, ја се надевам дека гледачката е задоволна, а кој победил, дали таа е нејзиниот пријател во вложувањето, не знам. Добре. Се враќаме ние на нашата тема и она што ќе го правиме, како да започнеме да ги менуваме своите навики. Што треба да направат нашите гледачи уште веднаш?
покрај тоа што го кажав, овошјето и зеленчукот, да. Да, па овошјето и зеленчукот се основни работи, значи овошјето ни дава енергија, зеленчукот ни дава минерали и така натаму, значи важен дел во постот, односно во сирова храна е да се јаде доволно зелена храна. Добро. Многу се греши тука затоа што можеби не ни е не е слатко, не е пријатно како овошјето што е и грешиме тука. Значи, во секој блендиран напиток можеме да ставиме лист од коприва, блитва сега ја имаме. Да, и за блитвата малку повеќе ќе позборуваме денеска. Да. Броколи, значи било што е зелено може да се стави, најдобро е тоа да биде нешто што расне во дивор некое растение. Значи коприва, не знам, тушт имаме. Сега не ми текнува, меѓутоа имаме доста тие... Имаме многу, навистина, нашата земја нуди растенија што се јадат, а ние уште не знаеме за тоа. Исто така, она што може да ни ја утоли гладта, тоа може да бидат јаткасти плодови, може да бидат некои намази, например, или додатоци за салата. Салатата може да се додаде во салата, например, еве имаме тука голица, тиква. Да, семки од тиква, семки од сончоглед. Да. Е, сега, например, семки од сончоглед, семки од тиква, семелат, се додава маслиново масло, се додава може слачица или семф во зрно, ако можете да најдете. За подобар вкус може да се додаде сол, некакви хербс, значи билки како додатоци. Так. Зачини и може да се направи некој намаз, односно додаток за салата. Добро. Значи, можеме салата да прилиеме со тоа, а може и некој кој што не може потполно да биде на сирова храна, му треба, например, леб или нешто такво. Да. Лебот исто така може да биде без глутен, може да се смешат сите тие семки, може наут, например, да се додаде оревчиња, Лен семе. И уште други сончоглед, уште други може ако се најде и пченица која е стара пченица, затоа што ова нова сега има премногу глутен и не е добра, меѓутоа стара пченица е нешто сосема друго растение. Хилда исто така која нема во себе глутен. Значи сето тоа се смеша, се додава, може малце сода бикарбона, може и без тоа да се проба. Да постои малце и се пече лебот кој е здрав, кој нема ензими во себе, значи печење, меѓутоа многу поздрава од купички лебови. И со вакви намази може да се да биде, да кажеме, додаток за оние кои мислат дека не може да издржат денот так. Без ова. Да, но не треба никогаш да се откажуваат и доколку веруваат дека тоа е така и тоа ќе го направат. Затоа што кажавме, со промена на овие навики, да, ќе се го подобра целокупното здравје, но посебно важно за оние кои што имате ти проблеми со лошиот холестерол, со високото ниво на шеќер во крвта, потоа срцевите заболувања и некои други здравствени проблеми кои што можат и на ваков начин да се решат, затоа што ако размислиме и логички, храната или може да ни биде лек, може да ни биде и отров. Што внесуваме, така нели ни се одразува на здравјето? Значи, ние многу едноставно, кога јадеме токсична храна е пред се сешто индустриско, потоа премногу варена храна, односно пржена пред се и така премногу термички обработена, исто може да биде оптеретувачка за организмот. Ниво на токсини се таложи во нашето тело до една граница кога почнува да прелива, да така сликовито се изразиме. Значи, прелива на нос, на уста, па викаме, имаме, сме се настинале, не знам, се потиме премногу и така. Значи, на сите страни тело почнува да исврлува и тоа не е болеста. Значи, кашлица, кивање, потење, исто така и повраќање, и диареја и така натаму, тоа се се начини на чистење на тело. Така. И така и треба да се однесуваме спрема тело. Значи, додека се чисти, ние треба да мируваме, да овозможиме повеќе да се подобро да се исчисти. И во исто
време, значи да додаваме здрави работи, нешто што е нетоксично, а тоа се овошје, зеленчук и јаткасти плодови. Исто така, како добра алтернатива може да бидат и леќа, гравче, значи тоа не спаѓа во сирова храна, да. Меѓутоа за луѓе кои не можат, еве еден оброк може да го заменат со варена леќа, варен грашок, варен граф и така натаму, во кој може да се додаде нешто сирово. Еве, еден пријател ја измисли рецепта за во графче, во било што варено, он става доста макдоновски насецка, ке стави лукче и цела китка макдонос ке стави во гравот. И практично он има и повторно... До сега не сум пробала таков да. Граф. Да, има и ензими во тоа. И сепак ете може да го држи повеќе и така. И еден оброк, например, ручек, може да биде таков, а останато да биде сирово. Може така. И таква варијанта. Меѓутоа, за да почувствувате стварно како моќта на сирова храна, односно на постот, затоа што сирова храна тоа е пост, значи со други зборови. Потребно е да се биде потполно на сирова храна. Значи, некој повозрасен човек или ептен болен човек, он ќе почувствува и со варена храна. Да. Али, доколку се откаже од сите животински продукти, од сета индустријска храна, да го исфрли лебот, освен тој домашен лебот, што сам би го припремил, сите купечки лебови се проблематични. Затоа што ретко кој и дури и за оној за кој викаат дека нема глутен и во такви се наоѓа глутенот. Значи споредите ги сликите. Еве може и гледачите после кога ги се видиме да. Повторно да посведочат како што почувствувале, дали имале некои промени и така натаму. Ја знам многу луѓе кои после на пример 2-3-4 недели на потполно сирова храна се откажале од лекарства за притисок, за холестерол, за шеќер или го исфрлиле инсулинот, па останале наапчиња. Значи, многу болести може да се лекуваат на овој начин, како што докажа и колегите, лекарите во Русија и во Германија. Да, тоа беше и моето следно прашање околу искуствата кои што вие ги имате со луѓе кои што се обратиле до вас, но ајде да вклучим уште еден гледач, па ќе се навратиме на тие искуства, затоа што и тоа всушност е најважно кога ќе видиме некој дека навистина си помогнал, кога бил пред една недела, па дошол после една недела, ете условно кажано, да се видат тие промени, затоа велиме да се фотографираат. Добар ден! Кој ни се јавува, повелете? Имаме ли гледач? Добар ден! Добар ден, господја, повелете! Ве поздравувам вас и вашата гостинка. Поздрав! Ме интересира во врска со докторот од Русија, значи има проблеми со депресија, со такви работи и брат ми има, значи, со ментална болест, значи има едно време, значи е по агресивен, па едно време е во депресија и така. Добро, ќе повторим уште еднаш, господјо, нема проблем, ви благодариме за јавувањето. Да, значи да повториме уште еднаш, се работи за Коржаков клиника во Москва и доктор кој лекува со ова метода е доктор Јурий Николаев, кој за 25 до 30 дена на постна вода лекува. Па јас ги запишав кои болести он најмногу ги лекува. Тоа се тешки депресии, шизофренија, фобија и некои компулсивно-обсесивни проблеми и така натаму. И за депресија, оно што интересно беше, тој запишува, постои и неговиот интервју, каде што он објаснува како првиот негов пациент приметил всушност дека одбилвал храна. Не сакал да јаде. И докторот сватил дека тука може би постои некаква интеракција, односно дека човекот природно одбива храна, дека постои потреба кај него за пост и го пуштил само на вода како што пациент сакал. Значи, он после, бидејќи бил непокретен во комплетна потполна депресија, после 5 дена отворил очи
После 10 дена станал почнал да шета, 15-ти ден прозборел и почнал да комуницира. И за, не знам, 30 дена тој напуштил клиника потполно здрав. Значи, и докторот прави една студија во која објаснува дека всушност со постна вода се менува и хормонскиот статус, се менува како работата на бубрезите, плуќата, мозокот комплетна и он тврди дека со тој пост на вода комплетна личност се менува. И сега уште не се јасни механизми како сето тоа функционира, затоа што за такво нешто е потребна студија. Да. Голема студија. Меѓутоа, вие во светот денеска немате интересенти да инвестираат во такви студии, затоа што водата, односно постот, е бесплатен. А ние денеска знаеме дека болестите се тржиште кое носи многу профит. И сега, кога... Тие што сакаат да профитираат, тука нема како. Нема како да профитираат, затоа се работи. И сега вие, например, да имате вакви резултати од било кој друг лек, да за, не знам, 30 дена човек со шизофренија нема повеќе шизофренија или нема повеќе депресија, значи, вие ќе имате нон-стоп телефони, ќе звонат, значи, сите ќе бидат заинтересирани како што повеќе да се тоа инвестира, да се вложи, за да после се има поголем профит. Меѓутоа, ако га гледаме дека не можеме да профитираме од тоа, никој не е заинтересиран. Така да имаме студии, во Русија, во Германија постојат некои студии, меѓутоа и за тие студии многу малце знаеме, затоа што пак да кажеме не се профитабилни заради тоа. Да. Нема голем интерес за нивно зборување. Дали би можеле вие да одвоите некое те ваше искуство? Аха. Да споделите со нас. Да, па еве, овој баш го кажував рецептот За гравот, да, еден пријател од Битола, Фадели Бишовски, кој за, ја се не сеќам дали беа 2 или 3 недели, така нешто, добре, може месец дена, не знам, тој премина на сирова храна, не само што се подмлади, што посилно, поубаво се чувствува него, тој ги отфрли апчиња за висок притисок, за апчиња за шекер, апчиња за не знам уште што, имаше проблеми со колената, овој со хрскавица во колената која се обновила, значи хрскавицата се обновува. Така да и Фадел сега бевме исто на една телевизија во Битола и он го раскажуваше своето искуство и ден денеска оди зборува на многу луѓе. Исто така знам неколку луѓе кои биле на инсулин. Исто жената на Фадел, кој он и припрема сокови и така натаму, она исто била на инсулин, сега повеќе не е на инсулин. Јас исто знам неколку луѓе кои не зимаат ништо повеќе за диабет, затоа што и диабетот се лекува како и сите други болести. И сето тоа може во рок од еден месец да се лекува. Значи, ово ше зеленчук, јаткасти плодови, да, тоа да, е да, тоа. Да. И сега, бидејќи доаѓа убаво време, имаме пазари полни. Да. Значи, сега е многу лесно да се јаде и може да се јаде и на еден сат. Значи, не мора тоа да биде одредено. Постојат исто така некои, како да кажеме, правила на мешање на храна. Може ова со ова, она не може. Меѓутоа, јас тука не би одела премногу со правила, затоа што треба да се јаде она што на човекот му прија. Ако нешто не му прија, ако не ја одговара блитва, може да ставите коприва, спанач, било што. Значи, треба да го слушаме телото. Најдобар начин да се тргнеме од индустријска храна е да не купуваме таква храна. А како нема да купуваме? Така што ќе одиме сити во продавница, значи да не бидеме гладни. Да, многу важно е затоа што очите гледаат се. Да, значи кога сме гладни, ќе приметите, одите, направите експеримент. Да. Кога сте гладни, кога сте сити и ќе видите што секе имате во корпата. Так. Значи многу е важно да таа недела кога се одлучиме за такво нешто да бидеме да немаме дома такви работи, затоа што кога сме гладни ќе отвориме, ќе земеме. Баш така.
Имаме уште еден гледач, ќе вклучиме, веднаш пута ќе посветиме малку повеќе време и на блитвата, која што ја има сега во изобилие и знам дека е многу важна да ја имаме во нашиот дом, во нашата кујна и да ја внесуваме. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Ѓорѓиевска Силвана на телефон, нутрициониста. Поточно сум абсолвент на факултетот за нутриционизам во Велес. Така, каде баш ми е драго. Завршувам веќе. И би сакала да ја поддржам докторката во сето тоа што го говори, особено за храната и за постот на вода. Јас лично, моето искуство кажува дека постот на вода целосно врши детоксикација на организмот, каде што сите отрови, паразити и метали се исфрлат од организмот. Затоа што 6 дена, пред месец дена, 6 дена веќе јас го применив тој пост и резултатите се фантастични. Браво, супер. Дали може, ако не ви е проблем, да го оставите и вашиот телефонски број, баш би сакала да се слушнеме? Да, оставив. А, добро, во ред. Ако имате уште нешто да искажете се? Да, поздравам докторката. Се имаме видено еднаш на еден собир за ГМО храна. Ме знае сигурно да ме види. Така се најдобро. Ви посакувам. Ви благодарам многу што се јавивте. Навистина ми беше драго да го слушнеме и вашето размислување. Да, да, се повеќе и повеќе лекари и нутриционисти разбираат за што се работи всушност. Затоа што еве на пример во Германија, ја спомнавме Шарите клиника, значи тоа е најголема клиника во свет, во Европа. И таму еден кат е одвоен за такво нешто. Значи тоа е универзитетска клиника и влезено е во школскиот систем, значи школската медицина. Значи веќе станува сериозна гранка, поточно ова е стара гранка на медицина која е практицирана многу години. Меѓутоа од кога настануваат овие фармацевтски компании, се отвараат аптеки, станува тој бизнис голем, од тогаш сите тие стари начини, значи пост на вода, на сирова храна, не знам, уште некои природни методи на лекување, се забораваат, се потиснуваат, се забрануваат. Се зборува сега малку повеќе. Е, се зборува и благодарение и еве на вакви освестени луѓе, како што е нутриционистката. И они учат ете такви работи, не знам, дека треба ова, треба она, дека пост не треба опасно и не знам што. Меѓутоа, ете, она пробала. Да. Видела резултати и тоа е што ни треба. Значи, да видиме, да пробаме сами на себе и тогаш ќе веруваме. Значи, вие имате апчиња, например, апче за висококрвен притисок, например. Апче дали ќе ви излечи? Нема да ви излечи. Вие, оној момент кога ќе прекинете со тоа апче, ќе имате повторно висок притисок. Меѓутоа, ако бидете на сирова храна, 2,5-3, најмногу 3 недели, крвниот притисок е сосема нормален и нема во повеќе да се покачува. Значи, вие после треба и да внесете поново овој варена храна, нема он повторно да се покачи доколку внимавате колку се јаде, што се јаде, да не се јадат животински продукти и да се јадат животински продукти, пардон, да биде во многу ретко и во многу мала количина. Да. Так. Ето уште едно подсетување за нашите гледачи. Ако сакаат да ги видат промените, нека започнат од себе. Можете сега да се фотографирате, затоа што за една недела ќе треба да направите разлика кога станува збор за губењето на вишокот килограми. Измерете си притисок, направете си крвна слика, да си имате еден увид за моменталната здравствена состојба. Практикувајте го ова што го зборуваме една, две, три недели и потоа повторно ќе се слушнеме па ќе ни кажете дали имало некаков ефект. Доктор Слагена, блитвата ни е тука. Да. Она што и кога се договаравме, кажавме дека малку повеќе внимание ќе посветиме затоа што досега во на добрите совети не сме зборувале толку за неа, а е многу важна. Да, блитвата е запоставена. Значи ние гледаме спанач на пазари и купуваме премногу спанач. Да, некако повеќе тоа. Да, меѓутоа блитвата е занемарена, а е изузетно здраво растение. Значи ги содржи во себе скоро сите витамини, скоро сите минерали. Од витамини има најмногу витамин С.
Исто така од минерали има магнезиум, има железо, има калиум, има манган во себе. Исто и овие дршки што ние вообично чајно не ги јадеме, да, и они се исто ги фрламе најчесто, да, не треба. Не се фрлат. Од блитва може да се направат прекрасни јадења, на пример далматински компир, кој варени компирчиња со динстена блитва, многу други јадења. Значи, се што правиме со спанаќ, можеме да правиме со блитва. Не знам што уште би можела да кажам за блитвата. Има најразлични домакинките, да, веројатно и знаат какви рецепти се работи може да се да се направат. За среќа тука кај нас во Македонија доста се готви, така, имаме добри домакинки, да, кои што знаат секогаш да покажат на дело. Јас морам да кажам дека бидејќи патувам доста, така, и во многу земји имам и предавања и вакви емисии. Меѓутоа не сум приметила никаде во светот една таква нагла и толку, како да кажем, освестеност како што е тука во Македонија. Да, да, затоа што само во Македонија за последни неколку години, не знам, 4-5 години, се отворија 7 ресторани за сирова храна. Така. Мислам, тоа е за еден град Скопје е екстремно голема бројка. Да. Многу луѓе се освестени, знаат што е храна, што не е храна. Значи, иако сгрешиме некогаш и јадеме нешто што не е здраво, не е добро. Да не биде тоа во континуитет, да, нели? Не мора да бидеме фанатични сега и да кажеме ништо, да, ни залче и такво. Меѓутоа, треба да бидеме свесни дека тоа не е храна. Така. Значи, треба да бидеме свесни, ете тоа сме си прекршила, сме се вика трит, значи Да се бидеме само критични, не го да. Меѓутоа, тоа да не биде секојдневно и тогаш нема да влие така негативно како што би било секој ден да јадеме. Так, баш убаво кажавте да бидеме свесни за се во животот. За се. Па и така свесноста, за да. Значи, ние многу грешиме кога јадеме несвесно. Кога јадеме несвесно, се се бута, се се става. Али вие, ако знаете, например, мајка никогаш не би дала, например, смоки, чипс на дете, да, доколку би знаела... Освен ако плаче многу, па да го смири. Па не, може, има начини. Вие можете морков, да, пиперка, може да му дадете на дете. Ако така, почнете така од мали нозе, значи, уште бебето кога почнува со запчиња, ќе видите дека детето после ќе си јаде живи пиперки, живи моркови, да, без кромид, без никаков проблем. Да, ќе се сузнаде. А меѓутоа, луѓето не знаат. Вие гледате во колички бебиња јадат смоки, а тој смоки тоа е, мислам сега да не кажуваме дали е такви некои, такви, да, некои индустријски грицки, да. Тоа се екстремно токсични материи. Екстремно, а замислите за едно бебе кој има така чист организам да изеде една кеса некакви токсични материи, многу, и после се чудиме зошто тоа бебе кашла, има температура, не знам, ово затоа што организмот реагира премногу од токсини и се чисти, се исфрлува сето тоа. Так, доктор Слагена, бидејќи имам уште минутка две до самиот крај, може ли ете еден заклучок на целата оваа тема? Па, заклучок на целата ова тема е да кога постиме, да постиме. Значи, постот треба да биде не само физички, значи што јадеме, него и духовен. Значи, и да внимаваме што гледаме на телевизија, и да внимаваме какви зборови употребуваме, какви мисли имаме. Какви мисли имаме, да бидеме добри со луѓето, да, и ако не повредат, да бидеме сепак добри со тие луѓе. Така. И да внимаваме на ова наше тело, значи како да е храм, душата е во ова наше тело и треба да внимаваме со... Да, навистина треба и да се фотографираме уште веднаш, па ќе се видиме за неколку недели да ги видиме резултатите. Јас многу ви благодарам што двоивте дел од вашето време да бидете со нас. Знам дека ќе патувате во странство. Кога ќе се вратите, ќе се слушнеме, ќе се видиме, па ќе ни кажете како и таму сте си поминале.